не само што се случувале и те ке се случуваат, но не се преземат нормално, мислам, напади ке се случуваат, но успешни, не треба да бидат истите успешни. Не да успеат да пробиат во системите. Напади има постојано. Постојано следиме, гледаме и не само тука, ни во низ целиот свет. Но она што треба да се спречи да биде нападот успешен. Не само во, нема напади само во државните институции, нема, има и приватни компании кои што се хакирани, пробиени и слично. Нема, целата работа е во тоа што премногу се трга работата за сајбербезбедност како и се рачуне како голем трошок, затоа што секогаш не се гледа дека има некаков фидбек. Тоа е како некако како пари во што ги фаламе како буре без дно е cyber security и IT општо. Но сепак мислам дека инвестициите се најголемата и во ресурси и во технологија.